Добро вечер, дечки. Ајде. Фала што сте тука, добро дојдовте во Битола. Најпрво, прво сакам да ве запрашам, ја таму ви почнала. Како се случи Архрид? Многу звучно, интересно име. Ме интересира како се формираше колективот, како дојдовте на идеја. Се вие спомнувате нешто во самиот филм, ама ме интересираат поќе малку детали, ако може да ни кажете. Благодариме. Се слушаме. Прво сакам да се заблагодарам на комората, навистина ни значи вашата поддршка низ цел процес, значи од самиот старт и за настанот, и сега благодариме што не поканавте, навистина ни значи. Прво би сакал да се представиме ние двајца, пошто секаде се представуваме како Архрид. Ние сме едни од основачите на Архрид. Јас сум Филип Спасевски и Стефан Назифовски. Архитекти, студент. И сме од Охрид, повеќето сме од Охрид, од Сдруженијо. Како дојдовме до идејата, мислам, се почна од факултет. Мислам, на факултет почнаа сите тие разговори за општествени проблеми, докаде сме со архитектурата во Македонија. Мислам, општо и факултетов, на државен факултет сме иначе. Имаше нека подлога од професориве, беше таа дискусија константна. Во ковид се вративме повеќето во нашите градови, односно Охрид. Меѓутоа тие дискусии продолжија меѓу нас охријани само. И фокусот беше за Охрид. Докаде е Охрид со архитектурата, што е следно и така натака. Како што кажавме, бевме изфрустрирани од сите процеси, како сите млади кај нас. И се роди на идеја, ајде да се оформиме некој здружение, меѓутоа тоа од почетокот беше само да речам така, како идеја, ајде да ќе направиме и ништо не испадна. И потоа се случи рушење, најава за рушење на ресторанот Парк од Павел Балабанов. Мислам, еден од позначајните охридски архитекти, тој од Охрид. И самиот објект е така со специфична конструкција, наистина значаен за Охрид и граѓаните го препознава, беше како одредено место во градот. И имаше реакции одредени од пошироката јавност, ама обично беа на ниво на Facebook коментари, да речам, здруженија, еколошки здруженија и различни здруженија, меѓутоа немаше одредени реакции од фелата во Охрид. Значи имаше индивидуалци што нормално апелира, меѓутоа немаше некоја здруженост кај архитектите за да се изнесе некоја професионално мислење што понатака. И нормално веќе кога почнат процесот за рушење, касно беше. И тогаш решивме дефинитивно ќе направиме некое тело, ќе се обидиме да се обединиме на некој начин за не дај Боже следни случувања да може би нешто. Да. Иначе така беа почетоците. Последна година од рушењето, да речем, од прилика се оформивме, официјално сме здружение на граѓани. Иако сакаме да се викаме колектив, некако по архитектонски, да. Од старт, мислам, почнавме со доста број на луѓе. Ние со Стефан не се знаевме, баш тогаш се запознавме. Се наоѓавме луѓе кои што се ентузијасти за нештото. И веднаш за 2 месеци веќе имавме првиот настан, активно работење. И тука беше дилемава сега какво здружение сакаме да сме, дали сакаме да сме да коментираме на тоа ниво, или сакаме да сме активни делувачи, нешто наши идеи, нешто физички да покажеме покрај коментарите, што е можно. Нормално го одбравме потешкиот пат, меѓутоа мислам дека вистинскиот. Моментално сме 10 архитекти, константно има нови членови и тоа работиме веќе 3 години. Имаме, мислам, сега можам подолго, главните цели на здружението ни е, фокусот ни е Охрид. Сакаме да направиме промоција на одредени објекти значајни, на одредени трудови магистерски без разлика, одредени идеи кои што младите ги имаат, да излезат во пошироката јавност. Второ, би сакале да едуцираме. Тоа е и целта на филмот, затоа е на така основни информации за пошироката јавност подобро да го приме.
трета точка, некоја главна ние да направиме некои урбани интервенции, односно физички, нешто физичко во градот, со што луѓето би можеле полесно да се поврзат. И четвртата, мислам, најбитна, сакаме да се обединиме, да пробаме да ги обединиме, фелата во Охрид, со цел, нели, подобро делување понатаму. Мислам, тоа. Спомна дека се формиравте како резултат или реакција на некој начин на рушењето на ресторан парк. Сакам тука да направам една паралела. Не знам колку мина од вас сте од Битола. Меѓутоа, ние, например, исто така имаме еден објект кој што е во многу лоша состојба. Значи, објектот е во рушевина и исто така се вика ресторан парк, се наоѓа веднаш до Офицерски. И сега, например, во 2022 година беше кажано од локалната власт, беше најавено дека ќе има, дека ќе се реновира тој објект. Понатаму во 2023 година се пријавува општина Битола на некаков конкурс од Министерство за култура, добиени се околу 9 милиони денари, советување дека, бидејќи станува збор за објект кој што е во надлежност на КИЦ, на културниот информативен центар, значи и овој објект во кој што сме ние сега присутни тука, е исто така во надлежност на КИЦ. Ветено е на битолчани дека тоа ќе биде културен објект, односно објект за, нели, за, како што тогашната министерка најави, дека ќе станува збор за објект кој што младите ќе можат да го користат за, нели, да се стимулира креативноста, творештвото и така натаму. Добиени се тие пари на 2024 негде година, последната изјава колку што можев да ги пронајдам тие информации, околу 30 јануари предадени се 9 милиони денари на општина Битола за да го реновира тој објект. Сега јас, дечки, не сум од вашава фела. Мене тоа ми изгледа дека се стварно малку пари за да се реновира, меѓутоа тие пари се дадени на општина Битола, парите не знам што се случило со тие пари, парите ги нема, објектот е се уште во состојбата во која што е, односно се уште рушевина. Ова го кажувам бидејќи сите сте тука во таа професија, па можеби како начин некој по примеров на дечкиве кои што го направиле тоа во Охрид, да се поттикне некој јавен дискурс еви за нашиов објект во Битола. Сега би сакала да се навратам на филмот, што ми е мене поблиску малку. Филмот, прво пред се да ви честитам сакам за филмот, за успешната реализација на овој филм. Во филмот видовме многу елементи на синема верите. И мене тоа искрено многу ми се бендиса. Значи, синема верите како стил се појавува во Франција во 60-тите години, ама е директно инспириран од пионерот на документарниот филм, советскиот режисер Дзига Вертов. И идејата позади, значи, поточно инспирирана од неговата теорија, така наречена киноправда. И идејата, која е на овој стил, фактички да опфати одредени сегменти од реалноста, кои што кога ќе се организираат заедно, ќе креираат една вистина подлабока, која што не е видлива за голото око. И ми се чини дека тоа многу успешно е во овој филм изведено, тие елементи се успешно сработени, особено затоа што кореспондираат многу добро со темата. Значи станува збор за стил во кој што, нели, не е она класично, нема присуство на нарација, станува збор за едно директно кино во кое што се снимаат настани каде субјектите и публиката некако не се свесни дека постои камера која што снима, и ми се чини дека сите го имавте тоа чувство. И од тука би ве прашала како ја добивте идејата да снимите филм? Зошто баш филм се одлучивте да снимите? Дали сметате дека ваков формат 20 минути краткометражен филм одговара со темата која што одработите и општо за креативниот процес ме интересира? Па, кој што спомна Фили, во последниве 3 години работиме на сите тие работи, интервенции, едукација, заштита. И се трудиме да експериментираме што повеќе со медиумите кои користиме. Една од работите што и кажа на почетокот беше децентрализација, што и за нас многу битно. И некои фактори кои сакаме да ги, тоест целите кои сакаме да ги прикажеме, сакаме на 3 различни фактори да ги представиме. Тоа е локалното население во Охрид, стручната фела и институциите на крај кои, да речеме, имаат картите се во нивни раце. До сега сме работеле на изложби кои траат 7 дена, сме работели исто и на публикации кои не биле публикувани, но сме работеле. За обемот на овој настан мислам дека беше потребен и филм, поради тоа што има креативната слобода на 20 минути
јасно, концизно објаснување за што се работи и исто така како представување на нашиот колектив, мислам дека е од прилика свативте што работиме, кои се релациите во колективот. Затоа што битно е тоа да се демистифицират за како поттик за други луѓе да го прават тоа. Така да режисерот го најавме спонтано, има завршено режија во Прага. Во договори со него одредивме нека така рамка, ама не прецизна рамка, пошто документарен филм не можеме да пишуваме сценарио. И ситуацијата која се деси со киното, мислам дека многу допринесе за крајната порака на филмот. Така да ова е позитивно искуство, филмот е позитивно искуство и е лесен, најлесен е за да се искомуницира со локалното население. Публикацијата е нешто што сметаме дека треба да е користено од фелата, од студентите, нормално локалното, но сепак свесни сме дека тоа нема многу да се случи, така да филмот е добра промоција и на идејата, и на колективот, и некаков поттик дека луѓето што го прават тоа не се вработени луѓе во канцеларии, туку се млади архитекти што се водени од ентузијазам најмногу. Јас би додал само, Повели. извини. Филмот беше представен, не знам дали го кажавме тоа, беше представен и на фестивалот Манаки, таму беше премиерата. Со тоа што се кажува дека се препозна некој квалитет, некоја без разлика што ние не очекувавме од старт, затоа и за фраканци имаше дека на тоа ниво ќе дојдеме, меѓутоа уште не е представен на пошироката јавност. Ова е втора, да речам, презентација на филмот. Традиционално обитола втора. Да. Првата беше обитола, втората исто. А за трета ќе видиме, не е уште во Охрид. Се чекаме фестивали, се пријавени и така. Па. Ќе најдеме место, да. Тоа сакав само. Да, и еве јас да потврдам тоа што кажа Стефан, како некој што апсолутно нема врска со вашата фела, навистина филмот многу ме заинтересира првиот пат што кога го гледав и ме натера, значи имаше точно доволна доза на информации, не беше премногу преоптоварен со технички термини кои што за нас кои што не сме од вашата фела би биле нели страни, ама и немаше исто така многу историски информации, ама имаше точно онолку колку за да те заинтригира, ама и за да ти е јасно, па така еве и ме заинтересира и стварно многу научив и од кога гледав филмот и во процесот на подготовка на дискусијата. Во фокус на филмот е Борис Чипан. Би сакала да ве прашам, се спомнуваше се во филмот, веројатно повеќето од вас знаете, ама може има некој како мене што немаше многу информации. Кој бил Борис Чипан и кое е неговото значење за архитектурата, односно значењето на неговото творештво за Охрид, ама и генерално за македонската архитектура. Јас научив еве дека на пример зградата во Битола, судската зграда е негова творба, Ману исто така. Ова да се пофалам сега. Ново ми. Мислам како што кажав во филмот, Борис Чипан е еден од најбитните архитекти во македонска историја понова. И преобемен е неговиот опус за да може да се опфати вака во еден разговор. Јас може да би се осврнал повеќе на делот кој што нас ни беше фактор и поттик за работа. Тоа е паралелното работење како конзерватор, значи како пионер во заштитата на старата градска архитектура. Мислам, ние дури го спремавме проектот, не го знаевме тоа. Ева ни кажа дека има магистерска, дека аплицирала во Теравива за конкурси, ќе разговараме покасно. И влеговме во истражување и свативме дека во иста година, 1955 или една година разлика, е напишана и книгата Стара градска архитектура и изграден и овој објект. И тоа нас не изгледаше интересно, мислам затоа и насловот начинот на Чипан. И се обидовме, поучени од тоа, некако да направиме рефлексија сега во работата која што ние работиме. Со тоа што овај пат ние се трудиме да го заштитиме неговото дело, кој е непрепознаен слој на наследство, а од друга страна современиот пристап кој него даваме со наше проектирање, со проектирање на објект, го дадовме со организирање на меѓународниот конкурс. Од тој аспект за нас Борис Чипан е многу големо значење и ова е само почеток во промовирање на неговата работа. Мислам, должни сме. Да, се надевам дека и други луѓе ќе се приклучат во тоа, затоа што има доволно материјал за работа. Ако сакаш нешто додадеш? Па, Не. мислам опфати се. Плюс е и
наш сограѓанин, мислам че во секој случај. пак да, многу битно, пошто ние се фокусираме пак на Охрид, не дека друго не опфаќаме, меѓутоа битно е, мислам, граѓаните да го знаат кој е Чипан. Пошто колку се во посовремена историја 5-6 души уметници, архитекти и така натака од Охрид што се значајни. И има процеси во самиот град за да има одредено обележје негово покрај Света Софија, кое што исто е едно од најголемите дела негови конзерваторски. Сега спомнувате во филмот конкурс во неколку наврати и сакала да ве прашам што представува архитектонски конкурс, кој го организира, како се спроведува и пред се ме интересира која е придобивката на заедницата од ваквите конкурси. Така, значи конкурс како тема е стварно обемно, значи не може да се каже за со една реченица или две што е и кој е значењето на конкурсот. Накратко за тие што не знаат, конкурс е на еден начин одредена платформа каде што можат поголем број на луѓе, архитекти, екипи, обично се тие во екипи со 2-3 минимум, да излезат со идеи и да се добие за одреден објект или простор или било како наплив на идеи со што би се помогнало утре ден да биде новиот објект или ревитализацијата, значи на поголемо ниво. Колу конкурсот што се организира не беше толку опфатен во филмот. Тоа беше на италијанска организација за конкурси, интернационална. Ева Зович со незината магистарска аплицираше на организацијава за да се добие Охрид како локација за и Феријалниот сојуз како локација за конкурс. 2 локации добивме од 10, значи интернационално 2 се од Охрид. Првата е Феријалниот сојуз, втората покасно ќе ја кажеме. И беа дојдени над 120 решенија. Значи тука работеле над 300 души од цел свет. Истражиле за Охрид, се запознале со Чипан, се запознале со модернизмот, раниот модернизам во Охрид. И на некој начин и самиот Охрид има промоција на градот. Покрај тоа, добивме 120 решенија, значи идеи, сепак е на некое идејно ниво, конкурсот не е, да речам, ајде студентско ниво, може да се каже. Меѓутоа, некојаш дури и подобро е тоа, студентите се слободни, значи студентите имаат најразлични идеи и од минимални до најекстремни. Со тоа се создава одреден дискурс, почнува да се прави што е подобро, што би било. Мислам дека е единствен начин за еден посебно јавен објект да добие најдобро решение. Со тоа што се надеваме дека ќе поттикнеме утре ден да се организира вистински конкурс од локалната самоуправа, каде што би се добило и некое изведбено решение. И да ми кажете само збор за добитникот на конкурсот, за предлогот кој што го имавте. Да, само една секунда да не ми избега тоа. Ме прави прашањето беше дали што е придобивката на локалната заедница од конкурсот. Придобивката е со овој вид на конкурси. Прво мора да сватиме дека конкурсите се на ниско ниво во моментот ги има, се случуваат, но или не се завршуваат до крај, или има некои проблеми во бирањето, комисиите, дали се стручни, дали не се стручни. Тоа исто го разговаравме во панелот што го има на YouTube, мислам дека може да обемно еден час разговараме за тоа. Со вакви конкурси локалната заедница добива промоција. И ги гледа визиите, реалните визии, пошто ние во глобала ги имаме видено рендери што излегуваат од локалната самоуправа, ова е скроз друг начин. Промоција за градот, промоција за архитектурата и според мене многу битно е можеби најдобриот начин студентите да влезат во праксата и да ги измерат силите со архитектите од цел свет и да видиме каде стоиме во ранг листата. Што знаеме повеќе, што знаеме помалку. Така да мислам дека овој конкурс е многу битен, затоа што имаше разговори за овој вториот конкурс. Се водеа интерни дебати дали треба да има неприкладни, се премногу се фриволни сите
решенија, но сепак мислам дека тоа е начин на кој што студентите можат да влезат во пракса. И свесни сме исто дека најголемите студија се на таков некој начин формирани преку конкурси, преку тоа работење за ништо во ништо со надеж дека твојата идеја е најдобра. Да, и јас би се надоврзал уште еднаш. Најдобрите 20 решенија беа представени на изложбата, исто се представени во публикацијата, може да се разгледат. Мислам, првото решение беше од Чешка, второто од Франција, вториот добитник, третиот од Кина. Првиот од Франција. Првиот од Франција беше, да. На дебатата која што има, може на YouTube, на архив да ја гледате, 1 час зборуваме баш за конкурс и е точно објаснато и дел од жирито што беше на конкурсот е тука, точно објаснува кои се квалитетите кои беа препознаени во првото решение, второто и третото. Така да слободно. Да, и многу силно може да се види разликата на школите. Тоа е многу минимално решение, Кина е директна интервенција на објектот, така да и затоа е добро конкурс. За да ги согледаме баш сите тие начини на кои што може да се направи. Имаше и македонски, па се Имаше многу македонски имаше 20 може да македонски и наградени. Колешката Симона Чинговска што исто дел од архив Да, беше. Голден Меншен имаше. Наутички клуб беше. Да, темата беше наутички клуб. Таа беше одбрана заедно со Теравива и во соработка со Јазовиќ. Ние ја поддржуваме таа, ја мислиме дека е прикладно за тој простор. Така. Со тоа што програмата во тие конкурси е во мал обем, значи не е прекомплексна и затоа студентите можат полесно влезат, да експериментираат, така да мислам дека беше прикладна темата за конкурс. Так, а втората локација, ќе ни кажете која? Во идните планови. Покаст. Добро. Ме интересира мене зошто баш модернизмот ви е во фокус и што се тие, например, некои одлики кои што го прават вреден за проучување? Ако го гледаме од локално, ако го согледуваме локално нештото, Охрид ради добрата местоположба има наслојување, значи нема селење од Охрид, нема мигрирање од Охрид, тоа мигрирањето е сега последниве 20 на години, но имаме слоеви од историјата и од архитектурата кои се многу битни. Тоа е нашиот идентитет. И сега модернизмот како последен слој, исто многу важен, не е препознаен. На локално ниво прашањето би одговори со тоа што ние сме должни кон Охрид, како што сме кон Чипан, така сме кон Охрид, да го заштитиме тој модел на заштита и на проучување, на вадење некакви поуки од сето нешто, а од интернационален аспект модернизмот е нешто што се препознава, многу силна идеја. И исто така, ако разговараме веќе за рушење на објекти, тенденцијата во светов е да не се рушат повеќе објекти, да не се градат нови, ако може се што имаме да реадаптираме. Ние мислам дека сме далеко тоа активно да сме во тек со светските текови, ама мислам дека пасивно можеме со вакви некои мали реадаптации на објекти да го започнеме процесот на заштита на тие објекти. Нешто да... Одличен одговор. Не. Фала ти. И добро, сега да ве прашам тоа, значи како стварно мислам таа сликата која што ја видовме за феријалното и еве и за нашиот објект, значи што мислите според вас, зошто се напуштени и запуштени ова модернистичко наследство, зошто е напуштено, каде ние можеме да ја посочиме одговорноста, например за запуштената и напуштена архитектура, и че не беше паметно средство. Да, лево десно. Да. Па гледајте, кај нас мислам не е само во прашање модерната архитектура дека е напуштена. Општо ние имаме во Македонија некој сега малце строго е, да речам симптом на нечување, неодржавање на одредени паркови, улици. Дури најбитните објекти, пример, не знам, болници, градски болници. За жал сум имал прилика скоро да одам во Штипска болница, не знам дали некој бил во Штипска болница. Значи, градската, што Штип е регионален центар, зборуваме. Значи, објекти што секојдневно ни се потребни и користиме, се на екстремно лошо ниво. Да не зборуваме, спомнавме домови на култура кои што уште функционираат како такви. А ние сега почнуваме да зборуваме за објекти кои што ето се пред руинирање, за некој херитаж, за некоја култура. Значи,
Дали е тоа сега лесно е да дали е тоа нека апатичност, пошто во последниот период ни се случија стварно екстремно лоши работи во општеството, кај што гледаме дека после некое време нека се јавува некоја апатичност кај народот, се поминува така длатко, нема проблем ништо. Тоа сигурно има причина. Значи, низ годиниве надежта изгубена кај народот, кај младите, никој не се грижи што е надвор од неговиот двор, го гледаме како нешто туѓо, како да не е наше. Лесно е да речеме дека се клише одговор е институциите се криви. Уште по клише мислам дека сите сме криви како општество. Тоа меѓутоа јас би почнал од овдека. Ама За феријалното? приватен објект. Да. Тој е крив? Да. Извинете, само Не, најавија дека ќе треба да привршуваме да, готово. во интерес на времето. Да, јас само уште една завршна мисла би кажал, јас би почнал од тука. Ево, ние дадовме некој инпут, пробавме нешто да направиме. Би се обратил на публиката, мислам, тука имаме колеги кои што стварно се со искуство, што имаат контакти, мислам, може да направат притисок кај институциите, кај релевантните институции, затоа што може до година да немаме таква прилика. Може да е касно. Така. Стефан, имаш нешто да додадеш? Па не, фала многу. Да, јас би сакала во име на Контракадар и во име на сите нас да ви се заблагодарам вас прво на Архрид за целата работа која што ја правите и на комората за поканата за соработката и би сакала јас, ако ми дозволите, само да завршам кратко со една мисла во контекст на Контракадар, бидејќи сметам дека навистина е важно и веројатно нема да имам многу често прилика сите вас да ви имам на едно место. И би сакала само да ви кажам, затоа што јас додека ја спремав ова дискусија, мене ми се јави ми се отвори едно прашање кое што сега за жал нема време да го одговориме и да го третираме тука. Се запрашувам до кој степен архитектурата и урбанизмот можат да бидат во служба на јавниот интерес, ако нивното создавање е длабоко зависно од доминантниот политичко-економски систем, односно систем ориентиран кон профит или систем ориентиран кон добробитта на населението. И така, например, си велам дека прашање од типот дали, односно, доколку тргнеме нели од оваа перцепција, тогаш можеме лесно да увидиме каде е фокусот на архитектурата и каде е фокусот на урбанизмот. Па така, например, се запрашувам дали фокусот на архитектурата е можеби кон добробитта на населението, дали, еве со пример конкретно ќе го поставам прашањето, дали станува збор за фокус кон добробитта на населението или фокус кон профитот на инвеститорите. Дали фокусот на урбанизмот би бил во јавниот интерес или ќе се фокусираме повеќе на градежната мафија. Дали благородноста на вашата професија ќе биде од колективно значење или ќе се градат само домови за богатите. Со цел пристојно домување за сите. Ова го прашувам затоа што сметам дека архитектурата не постои во вакуум, дека е директно поврзана со економските и политички околности и услови кои што влијаат на неа и тоа инхерентно ја прави политичка дејност. И затоа како општество и вас како од фелата, пошто сте во моментов тука, сметам дека архитектурата и то како треба да се бави со овие прашања. Ви благодарам на присуството, уште еднаш дечки, фала ви. Да, јас се извинувам, значи ова е затоа што има настан после нас и мора да привршуваме. Чипан лично го познавав и во една ваква прилика, значи тој е одговор на што да се прави. Он праша, доаѓа Јоаким Осаговски, летна школа на архитектура, ние сите битно млади. И он да вика, дечки, имате медиум? Не. Па ова не се десило. Ој е Чипан. Така да ви фалат медиуми и така. Може да се член во вашето здружение, тоа е група, граѓанско здружение, да? Да, ама отворено е за... Отворено е за. Океј, јас ќе ви аплицирам. Супер сте ми, фала, чао.